Како што најавив во 8 часот и 31 минута, со мене во студиото е професор Никола Пановски. Добро утро, доктор Пановски. Добро утро, благодарам на поканата. Ве замолив и бевте љубезни како и секогаш да прифатите. Бидејќи се наоѓаме повторно во некаква шашма околу тоа што е сега приказнава со овие мајмунски сипаници. Во Европа се неколку случаи, меѓутоа се информира и се известува за нив како да е повторно некаква пандемиска паника во прашање. За што станува збор? Што се мајмунски сипаници? Имаме ли право да... Од социолошки аспект, мислам дека треба да се пополни просторот на медиумите што го има за ковид, се навикна и некои не заслужуваат никакво внимание, освен научно истражувачко и епидемиолошко значење. Прво да расчистиме со терминологијата, значи ова се покс сипаници. Што значи покс? Ова повеќе за новинарите кои не читаат и буквално преведуваат. Покс сипаници се оние кога ќе излезе меурче. Значи прво излезе папула, па меурче, па тоа загноја кога везикула и најмногу секој има херпес или видел херпес, значи целото тело кој ќе се направи како вие меурчиња на носите. Тие се покс, така се вика таа промена. За разлика од овие како што е рубеола, морбили, скарлатина, кога нема меурчиња. Сега што е терминологијата? Ова со децении трае. Значи, стручен назив за вариола вера е стручен назив, меѓутоа на англичаните викаат smallpox. Smallpox и нашите новинари, а понекогаш и стручни лица го преведуваат со мали сипаници. Кај нас мали сипаници ги викаме во народот најчесто морбили. Англичаните ги викаат measles. Додека smallpox ние ги викаме големи сипаници. И србите, и хрватите, и русите, и така, словените, големи, велике богиња и така натаму. И сега слушам пред некој ден, Светската здравствена организација кажа дека ако сте вакцинирани од мали сипаници, они кажа ако сте вакцинирани од smallpox, 85% ќе бидете заштитени од мајмунски сипаници. Кога би било тоа вистина, било одлично, бидејќи од мали сипаници се вакцинирани сите. А од вариола вера, кои се големи сипаници, вакцинирани се оние постари од 51-2 години. Со време на бивша Југославија, кога имаше големи... Југословените 2 пати, а останатите во светот еднаш. Сите останати не се вакцинирани. Значи, овој вирус на мајмунски сипаници или monkeypox... Патем биде речено, не го пренесуваат мајмуни, туку тоа што значи читам... monkeypox, сега ќе завршиме со номенклатурата, е пронеден прв пат изолиран 1958 во Копенхаген од мајмуни, затоа е добиено таквото име. Меѓутоа, сепак мајмуните, како и човекот, имаат некаква улога, а главна улога и развиваат се разни глодари во Африка. И тука да завршам, слична покс сипаница е варичелата, која предизвикува херпес вирус. Ние ја викаме, во нашиот нас, овчи сипаници. Врска нема со овци. Саксонците викаат chicken pox. Врска нема со пилење. Сега тука ретко се случува да медиумите прерадат дека има кокошкини сипаници, варичела им е јасно што е. Меѓутоа овде има забуна. Значи овој вирус спаѓа во фамилијата заедно со вариола вера. Но вариола вера е опасен вирус. Да, значи во иста фамилија спаѓа вариола вера, мајмунски сипаници и спаѓа вирусот на вакцинија. Вакцинија е болест на кравите од која се разболувале луѓето. Едвард Дженер, 18 век на крајот, видел дека тој што има молзачите на крај, што имале ожилци, што прележале вакцинија, не се разболуват од вариола вера и пошел намерно да ги заразува, и тоа почнал со детето Джейн Флипс, да ги заразува луѓето со вакцини, да ги разболува, за да се спасат од погреб. И од таму доаѓа вакцинација, инаку вака, значи крава. Се вкравизираме. И тоа се вакцинација во некои јазици е поим за сите, за активна имунизација од разни болести. Значи, од таму доаѓа. Значи, еден вирус на вакцинија, кој не само што е штетен, туку го спасил човештвото од милиарди смртни случаи, бидејќи таа вакцина е стара, не знам колку години, и таа истата вакцина се уште постои, иако вирусот не постои, се чува во
Москва и во Атланта, Џорџија, во CDC, и не знаем уште каде, тој вирус, таа вакцина штити и од овој вирус, бидејќи од слична фамилија. Добре, ама ако е слична фамилија, а вариова вера е опасен вирус, велат дека овој воопшто нема такви карактеристики. Нема, значи за разлика од вакцини, од кај на милион луѓе, толку и од вакцината умира еден двајца. Значи иста фамилија има вирус кој не спасил од страшниот, дури единствена болест заразна искоренета во светот после 100, не знам колку 200 години вакцинирање. Исто се наоѓа вирус кој е многу сличен по симптомите со вариола вера, значи слични се тие промените што ги дава. Слични симптоми дава, за разлика од вариола вера, која не дава зголемување на лимфните јазли. Има две варијанти. Една е централно африканска, Демократска република Конго е резерварот, кој има и до 10% смртност, значи не е. И западната варијанта, потешка, 10 пати 15 потешка од западната варијанта која сега се јавува овде и се јавувала повремено по години. Што е разликата друга и најважна? Е што потешко се, значи покрај што е полесна болест, далеко дека е лесна, трае 2 до 4 недели, многу потешко се шири. Значи ако земе дека вариола вера се шири како омикрон, па дури и побрзо, ова се шири многу поспоро. Значи се шири од животно на човек и од човек на човек со многу близок контакт. Но мора да дојде до некаква слузна, мора да дојде до некакво гризење, секрети. Веројатно тука и сексуален контакт кај што има исто така секрети. Со големи капки, не со аеросоли. Значи треба сепак на 15 сантима, максимум пола метра да бидат заедно луѓето. Во иста соба, ако е мала, долго време што живеат, во ист кревет и така натаму. Проблем е што пред да се јави осипот, кога би се изолирал болниот, промаѓаат може и до 7 дена, најчесто 3-4 дена, кога човекот има симптоми, меѓутоа не помислува на таква болест. Меѓутоа, тоа што до сега знаеме, во историјата што е познато, никој се уште во Европа не умрел од таа прашање дали за овие и ќе се извештеше за овие случаи да не беше пандемија претходно сега. Да, сега тие се интересни, бројот на случаи е многу мал, меѓутоа интересно е да се види зошто од 70-та кој е прв случај кај човекот најден во Конго и негде во минатиот милениум и особено 2003-та инфекција во Соединетите Американски држави која е пренесена со глодари кои се како милинишиња се чувале, па тие пренеле на некои кучиња. Најчесто, значи, со угрис, затоа викам, угрис од кучето, гребаница од животно и така натаму, или секрети се пренесува, зошто поседен, кога имало по 20 случаи, лани во Америка имало 2 случаи, во Велика Британија имало по 3 случаи годишно, или немало ни еден, додека максимумниот број на Африка бил до 2000 случаи годишно, што е ништо. Не е некој оптеретување на системот, сега се јавуваат стотици случаи во рок од месец-два. Тоа е причината. Зошто? Има повеќе објаснение, нема да не губиме време. Тоа потоа стануваат ли некакви трајни последици или само на кожата? Освен ако се зависи какви се, значи тие завршуваат најчесто со милчиња, везикули, па потоа кои ќе загнеат сикаат пустули, па се сушат, се добива краста. Се мачкаат со нешто, се третираат или па како просто... за овие овчи сипаници варичела, ако има чеше, значи треба да не се инфицираат со бактерии. Бидејќи ако загнеат од бактерија, може да остат улцери и самите слики што ги гледаме чирои, дури самиот вирус, и да направат... Пошто многу непријатно делува. Да, гнојни инфекции, да направат, како што прави вариола вера, тука нема разлика, да направат лузни особено ако се на лицето и така натаму. Во тој смисол, инаку за разлика од вариола вера не предизвикуваат многу 30 до 50 пати поретко предизвикуваат смрт. Докаде сме многу ретко се шират. Така е, да. Прво ви благодарам ова што го разјаснивме. Така да не заслужуваат ова внимание, иако интересно името. А најмногу се интересни сликите. Значи ги даваат сликите на екстремни случаи. И ние ги даваме, често пати грешиме на факултет, што ќе најдеме од интернет или од негде најекстремниот случај или во болница и сликај го и да го покажуваме.
Абе, тој еднаш од 50 години се јава, само може страв да преку. Јас некој се Такви од вариола вера, јас им покажувам слики на студентите, не се сите случаи такви, иначе се страшни какви виж, кај што тие промени се допираат едно со друго на целото и тие слики ги гледаме сега из овие. Докаде сме со другата пандемија, доктор Пановски? Па сега за Со сега. оваа на која се навикнавме. Сега за сега, добро. Оптимисти, како некој што паѓало 20 испрати на 10 вика, за сега добро е. Ова не е така, мислам. Ќе има ли нов бран? Тоа е суштината на прашањето. Не би требало да има бран, бидејќи долго време нема нова варијанта. А варијантите што се јавуваат од Омикрон се исто така вирулентни или помалку вирулентни, благи симптоми дават, полесно се шират, што веројатно е добро. И ако имаме по 100 случаи на ден, а имаме на прсти на рацете заболени и ниеден починат, тоа е подобро отколку да немаме, според мене. Иако некој ќе рече што збори сега. Што зборите, професор? Да, сега 100 имаме дневно. Што се докажале? Сигурно има уште 10 пати. Тоа се околу 30.000 случаи месечно. Ние се имунизираме, секој посебно. Особено сега читав вакцинирани со бустер, затоа ако оболи, сигурно нема да почине, нема да оди болница, има многу појак имунитет и така натаму. Значи, се стекнува еден имунитет и ако така тоа се врти стално, ќе биде како грип или како настинка, ќе постои ковидот, меѓутоа денеска, бар за Македонија можеме да кажам, тој сигурно не е во првите 5 заразни болести или болести инфективни кои предизвикуваат хоспитализација или смрт. Сигурно не е во првите 5, може не е ни во првите 10 со десетина, 15, колку има случаи хоспитализирани, тоа на цела држава. Сигурно има на инфективна клиника хоспитализирани стотина од други болести. Така да сметам дека така ќе... На тој ќе... фронт вестите се релативно добри. Добри, мислам дека на есен ќе и да има бран, тој ќе биде повеќе, нема да имаме 50 случаи, ќе имаме 200 случаи некои. Ако воопшто ги тестираме, бидејќи еден ден ќе треба да се престане со тоа, нема логика тестирањето, контактите не одат во изолација, а тој што е болен не е важно што е болен, треба да се изолира. Дали има мајмунски сипаници или или ковид или грип или настинка, треба да се седи дома дека не му пројде. Смеам да ве прашам политичко прашање за крај? Па може, што нема проблем. Помина 100 дена и кусур од новата влада, како ви се чини здравствената политика, нов министар и така натаму? Добро, сега што е право, можеби 100 дена се премалку човек да нешто сериозно да тврди, ама сепак сте долго, а и министерот е релативно долго во здравството. Па добро, сега не би можел некои критики посебни да кажам, им се погоди да сепак дојде еден пик на пандемија, меѓутоа и разумно се постапуваше, а и самата природа на болест им помогна да дојде на крај на пандемијата и кој да беше ке... Меѓутоа мерките што ги донеса, може и побрзо да ги донесат, во секој случај и некои нелогични ги тргна. Тоа беа сертификати, носење маски во училиште. И одамна се залагате против тој вид на рестрикции, бидејќи... Да, мислам, нема никакво објаснение, не знам што сега... Се уште има... Може би некаква предострожност, па и политичка, на крај да се каже, еве, ние преземавме... Едноставно може да се користи и за другици. Што може еден млад човек се од 20 години, демек ако имал над 18, морал да има вакцинација, не му важи ни ПСР во некои земји, што ли ќе ми ја пренесе, во 5 пати прележал до сега. Цел ден надор, мислам, не гледам, не знам логиката на тие, никогаш не сум ја гледал, не ја гледам ни сега, ми кажа дека е тоа срам што се прави со... Од еднашка 10 милиони украинци, ни сертификат, ни ништо, нити се јави некоја болест, нити пољаците умреа, кај нас дојде 1000, нити ги тестираме, нити не интересира, и сега, се уште во некои земји се прават тестови, па не знам што. Ама гледате дека Кина не попушта од политиката нула толеранција. Мислам, е фрапантна е целата ситуација. Па влегува во таа игра и сега ако ја попушта, ќе испадне дека сгрешиле, дека ќе тогаш дека плаќаат 2 пати. Меѓутоа сепак мислам дека треба да пуштат они се. Омикронот е полесен. Мора да имаат смртни случаи, они сакаат со помалку случаи од нас, со 5000 случаи да поминат, ако се точни бројките. Меѓутоа
Не знам до кога ќе издржат, меѓутоа и фактот дека тие нивни вакцини, колку да се безбедни, многу кратко штитат, тоа го видовме и кај нас, а не сакаат да чујат да се вакцинираат со руска или со, не дај Боже, американска. Огромни средства се трошат таму. Не знам како издржува народот. Австралија попушти. После еден Джокович беше што напушти на 200.000 дневно случаи, од него се уплашија и така натаму. Мислам, интересни работи. Има и политика во Италија секогаш. Да. Доктор Никола Павловски, ви благодарам како и секогаш. Се надам дека нема да се видиме новија теми наскоро. Ама еве, дека помина летото, па ќе сумираме да видиме во новата сезона што ќе биде. Само да има мир. Тоа да кажем, ова е нешто друго. Ова се стварно... Морам да ви кажам дека еве и со колегата Антонија Чутринова загрижувачки се вестите. Не, кога ќе чуете колку деца таму умираат повеќе деца колку цела ковид што поправите. Апсолутно. За 2 години. Мислам, тоа е страшно. Доктор Никола Павловски, благодарам.